Денеска православната црква ги празнува светиот маченик Парамон и други 370 маченици и преподобниот Акакий Синајски. Светиот маченик Парамон и други 370 маченици. Во Азиска Витинија некој кнез Аквилин страшно ги гонел христијаните. Еднаш тој фатил 370 христијани и врзани ги повел со себе на некое место каде што имало идолски храм на идолскиот бог Посейдон. Овде лошиот кнез ги приморувал да се поклонат на идолот и да му принесат жртва. Иако кнезот се заканувал со смртна казна за оној што нема да ја послуша неговата заповед, ниједен христијанин не му се покорил. Во тој час по патот покрај храмот поминал некој чесен човек по име Парамон. Тој застанал кај групата врзани луѓе и се распрашал за што се работи, па кога дознал, извикал: «О колку невини праведници сака нечестиот кнез да ги заколе за тоа што не се поклонуваат на мртвите и немите негови идоли». И Парамон го продолжил својот пат. Тогаш разлутениот кнез ги испратил своите слуги да го убијат Парамона. Слугите го стасале Парамона, го фатиле, па прво јазикот му го прободеле со трн. Потоа го соблекле и така целото тело му го избоделе. Светиот Парамон со молитва во срцето ја предал својата душа на Бога. Потоа и оние 370 маченици, големи како синови Божи и невини како јагниња, биле со меч и сечени, та преминале во бесмртното царство на Христа Господа. Пострадале во 250-та година. Преподобниот Акакий Синајски. Во својата славна книга Лествица, светиот Јован Лествичник го сообштува житието на овој светител. Младиот Акакий бил искушеник кај некој лош старец во Синајскиот манастир. Гневниот старец секојдневно го укорувал и го карал Акакија, а често и го тепал и на сите начини го мачел и го малтретирал. Но Акакий не се жалел, туку сето тоа трпеливо го поднесувал со уверување дека тоа е полезно за неговото спасение. Кога некој ќе го прашал како живее, тој ќе одговорел: «Добро, како пред Господа Бога». По 9 години послушание и мачење, Акакий умрел. Старецот го погребал, па отишол и се пожалил на некој друг свет старец велејки: «Акакий, мојот ученик умре». «Не верувам», му одговорил светиот старец. Акакий не умре. Тогаш и двајцата отишле на гробот на починатиот и светиот старец извикнал: «Брате Акакий, дали ти умре?» А послушниот Акакий и по смртта послушен одговорил: «Не умрев, оче, не е можно да умре послушниот». Тогаш лошиот старец се покајал, се затворил во една келија близу до гробот на Акакий и тука во покајание и во молитва го поминал остатокот од својот живот. Та